Дел од матичните лекари се жалат дека во аптеките не достигаат детски антибиотици, велат дека станува збор за суспензии за амоксиклав, панклав и коалмицин, како и оспен. Докторката Мира Атанасова, која е матичен лекар и педијатар во изјава за Канал 5, вели дека веќе трета недела има недостиг на пеницилини и амоксицилини. Информацијата тврди дека ја дознала од пациентите и родителите кои трошат многу време за да ги најдат овие лекови во аптеките за своите деца. Мислиме и сметаме дека е самиот овој недостиг причина дека е малци поголем број на пациенти што ни доаѓаат во ординација со стрептококови инфекции. Ние тие ги докажуваме, знаете, со бриз од грло, а и клинички симптоми имаме веќе и на шарлакот, на скарлатината, што е единствена бактериска сипаница, каде што мора лекарот да ординира антибиотик 10 дена. Верувам дека тој недостиг се направи од самата таа голема бројка, процентот на деца што доаѓаат во нашите ординации. Атанасова додава дека стрептококата најдобро се лекува со пеницилински препарати, но доколку ги нема, тие препишуваат заменска терапија. Најдобро би било да ние третираме една стрептокока со пеницилински препарати, меѓутоа втората одбранбена линија веќе би била цефалоспорински лекови. По моите сознанија, цефалоспорини како суспензии во аптеките има, значи од нашите фирми и од други производители, така да одиме на варијанта да терапијата се спроведе без проблем и со таа втора група на лекови, значи со цефалоспорини. Од Агенцијата за лекови Малмет за Канал 5 потврдуваа дека има недостиг на детски сирупи, но очекуваа дека во најскоро време оваа состојба ќе се надмине. Во моментот има недостиг на суспензијата за деца, но Малмет веќе има одобрена увозна дозвола за суспензијата амоксиклав и се очекува лекот да го има во аптеките следната недела. Во најскоро време треба да ги има и панклав и коалмицин за деца. Малмет, во соработка со сите веледрогерии, максимално се залага да се обезбедат сите лекови со цел задоволување на потребите на пациентите, се вели во одговорот од Агенцијата за лекови.